Stadion, emisija za vašota vistina. Добро утро, Македонија. Добре дојдовте во редовното издание на емисијата Стадион. Јас сум Столе Рамов. Заедно со мене денеска ќе бидат Драги Стојковски, Обединети Македонци, Канада и Давар Јордановски, Обединети музичари од Канада. Давар Јордановски можеме разборуваме со него до Сабајле за музика. Тоа е меѓу другото повод, меѓу тоа главниот повод е тоа што тоа е еден од редките случаеви, има и други, се надевам дека таа бројка ќе расте, како тренд постои, например, особено во Хрватска, особено се враќаат во тој приморскиот дел, не само хрвати, туку и канагјани кои што се оженети со хрватки и избираат да живеат, да го продолжат својот живот во Хрватска, на Приморијето посебно, отколку да седат во Канада. Давар Јордановски е еден од тие редки примери во Македонија, кој што се врати во Македонија после 20-тина години во Канада. Стојковски, Јордановски, добар ден. Како сте, добри ли сте? Добар ден. Добар ден, најдовме, супер. Стојковски, после 5-6 години повторно сте во ова студио. Се сеќавам дека таа емисија кога ја направивме, Сајо беше актуелно тоа беше. Го пуштавме министрот заложен за диаспора Едмон Тадеми, да. И мислам дека Јосифовска, една од припадничките на Сајо, тие обвинителки, тоа беа многу актуелни и неа ја пуштавме за некој случај, беше најбитно. И знам дека беше многу слушан и многу гледан на таа емисија. Што се промени во тие 5-6 години? Дали сега, кога дојдете во Македонија, се чувствувате по-добро од она што гледате или уште по-разошарено? Вие сте речи истиот, малку сте така, по-возрасен, мајците, истите, знакот на Обединети Македонци, исти, инаку Обединети Македонци, тоа е една старата македонска организација во Канада. Вопшто, да, едно на старите. Па, што е сменето? Тогаш беше... Но едно од најстарите. МПО да ја сметаме исто? Па, ви за вака... МПО е прва, така? МПО, не, имало и пред МПО. Македонски народен сојуз имало, македонско-канадски народен сојуз. То зброве пред Втората светска војна? Да. И во Австралија имаше, во Америка и во Канада. Па, канадско-американски народен сојуз. И после од тие се изродија овие други организации постепено. Меѓутоа, во Канада, културна национална, веќе освестена македонска национална организација е Обединети Македонци и може се каже дека сите црквени општини, сите цркви кои се изградија во Канада, се изградија по иницијатива на Обединети Македонци. Почнувајќи прво од Свети Климент Охридски во Торонто, како прва и најголема црква. Со таа разлика што вие немавте такви проблеми како во Австралија со црквата, така? Па не, немаше и се уште нема, но од таа страна, меѓутоа сега се појавуваат некои други фанариотски проблеми, но тоа веќе е друга тема на разговор. Али интересна тема е фанариотски. Да. Грците се. Да. Објаснете го тоа. Тие истите кои издејствува укинување на Охридската архиепископија во кога 1767 година, сега истите тие сили, нели, нивите потомци делуваат преку некои клерици во Македонска црква, па дури еве и во Торонто тоа действување. Зборувате за грци или за македонци, или за македонци од Грција? Македонци кои работаат, не битно од кој дел. Но македонци преку кои фанариотизмот си делува. Дали се платени, дали од убедување тоа го веруваат, но целта е што повеќе да се исфрли македонскиот јазик од службата во црквата, од самите цркви написи да нема на македонски, само да бие на англиски, затоа што наводно младите не знаеле македонски, така натаму, јако луѓето кои се таму во глава се постарите, кои деко знаат англискиот јазик, така да тука има многу работи да се зборува негативни кои, но тоа се работи кои се отсликуваат од тука, од тукашните состојби, па таму... Па не случайно нас тоа го стави в тугината, полна Македонија пуста, како беше песната, тугината пуста да остане.
Но на прашањето... Правично на прашањето... Или обединити македонци, разедината Македонија? Па, добро се тоа, некои луѓе велат, ние сме разединети. Се, меѓу секој народ има што размислуваат едно и друго. Ако гледаме, еве, така да речејат, да е демократска држава во светот, во Америка, ако гледаме нели нивните избори, 50% гласаа за Трамп, 50% за Бајден, така да народот е пола на една страна, пола на друга страна. Меѓутоа, тоа разделување секаде се случува, не само нашите кругови. А до, различно е што друга е поделеност по партиска основа, друга е поделеност по оваа основа што вие споменавте. Фанариоти, па имало бугараши, бугарофили, историски ако зборуваме така, па некои биле повеќе за Србите, некои ретко кои останале за Македонија. Тоа постепено изумираше. Тоа бугароманство или србоманство или гркоманство постепено тоа постепено изумираше. Меѓутоа овој тренд на фанариотите се вклучува во нашата црква е нешто ново, сосема ново, така да. Тоа него првпат го слушам. Во текот на оваа година веќе се навлезени и се тоа е нашата борба да го зачуваме тоа што го имаме. Бидејќи нашите предци, не мојата генерација, но татко и мајка ми таа по старата генерација и пред нив, градија цркви, македонски цркви, затоа што не беа задоволни од тие цркви што претходно го изградија. Во времето кога немаше македонски цркви, немаше нели македонска православна црква. Тука градија православна црква и ги нарекува македоно-бугарски цркви, затоа што беа под јурисдикција на бугарска црква. Иако можеме и македонци беа свештениците, но тие доаѓаа од бугарската црква и целосно го користеа тие бугарскиот јазик. Откако се створи Република Македонија, зборувам се, значи, после 46-та година, дојде до желба да се основа и посебна македонска црква која нема да има никакво влијание од страна на бугарска црква и бугарскиот јазик. И затоа се изградија сите овие македонски цркви во Канада, Австралија и целосно во македонско иселеништво, нели, во Америка и сега почнуваме и во Западна Европа. Меѓутоа, тоа, таа сила што ние ја добивме, некому смета. Кому смета, ако одиме на грците, тоа е на фанариотите. И сега ти навлегуваат по така наречено, ајдете да се обединиме ние са православните. А тие православни, така наречени, од наводници браќа, наши православни, тие кои не делеа. Така да тие, кои се грчките православни цркви, оти се тие неколку од нив, посебно Вартоломе и со, нели, во Цариград, во Истанбул, нивната цел е уништување се што е македонско. Тоа што грчка држава го направи преку промена на името, за тие сакаат преку промена на името на црквата. За нив не сме ние македонска православна црква, туку сме охридска црква. Па сега, мене лично кој ме прашате, тоа е голема силна традиција, охридска архиепископија била многу голема. Затоа им света. Но не, ако тие не е охридска архиепископија, не е тоа толку лошо. Тие не признаваат охридска архиепископија, туку охридска црква. Тоа е голема разлика. Веќе тие дебати сме ги правили со Петра Владика. Тоа е голема разлика. Така да и во тоа, така да речено, обединување на православците во Канада, например, треба се прашаме која е најаката црква. Значи, пак се фанариотите, грчката црква и тоа влијание, значи, на кој јазик ќе се зборува сега? Ќе се зборува на нивниот јазик. Дејќи имавме ние наши свештеници кои беа на сослужување на братско се православно сослужување во една грчка црква и доека сите други цркви беа кои беа присутни, беа представени како национални цркви, имаше таму Романска црква, така беше представена, имаше Грузиска црква, беше така представена, Руска, Украинска и така натаму, а само нашата црква беше представена, нашите соседи од север, Охридска црква. Зборувате за оваа година? За оваа година, да. Е, сега, тие луѓе кои одат таму и се до тоа го одобруваат, прашање... Наши луѓе одат таму? Наши свештеници отидоа, да. Тоа се е снимено на 2 часа... Наши свештеници од македонската православна црква? Наши свештеници, токму истите тие кои се што пишуваше на македонски, на пример во влегувајќи во црквата Свети Климент Охридски, пишуваше и на македонски, и на англиски јазик, за време службата ве молиме за тишина, што е нормална работа. И на англиски со одветното. Е, сега тоа на македонски е трдато, ти некој му сметало,
остана само на англиски. Зборувате за цркви во Торонто, во други градови? Зборувам посебно да во Торонто. Сте разговарале со владиката Методи, тој е одговорен за тој крај, таа епископија? Па понекојаш, ако на джелатот го прешувате да ве спаси, ти си добиете. Ова се тешки зборови. Да. Побаравте прием тука кај архиепископот Стефано, вие работите да ми кажете? Побаравме и се надевам дека следата недела ќе добиеме. Меѓутоа, за жал, на сите наши поплаки, писмени, нема одговори, но се надевам дека во... Агенцијата за диаспора, Министерството за надворешни работи, запознаени ли се со вие работи? Од наша страна не се запознаени, бидејќи сега нова влада дојде, таа претходната ние целосно... Пак да одговорам на прашањето, што почетното прашање беше, разликата од пред години и сега, ние во, после тој настан прекинавме секакви односи со таа власт, затоа што очигледно беше дека ќе работат против македонски за преспанскиот договор. Национални, све промена на уставот, знаете ви како се случи за тоа, промена на името, идентитет и така натаму. Така да сега ние гледаме нешто, еден зрак, надеж, дека работите се сменат, па сега се надеваме дека до тоа и ќе дојде. Па за преспанскиот не баре ќе се сменат, колку што ли? Жал, така некако изгледат работите, се надевам дека ќе бидеме добри изненадени. Конкретно прашање, секој почит за вас, за вашиот став, меѓутоа исто нема македонец кој што не се лути и не е гневен што е променето името, меѓутоа реалноста е таа. Велите, ако ја изгубиме Република Македонија во едно интервју, нема да видиме повеќе македонци. Еве сега не сме Република Македонија, пак сме македонци. Кој е вашиот одговор? Па, постепено, тоа е процес. Тоа е процес. Например... Во преспанскиот, македонски, македонец е загарантиран. Загарантирано, но не е загарантирано. Бидејќи според името на државата, ако е Северна Македонија, може не е во секој случај. Северно корејци, сепак корејци, и да ги викаат северно корејци, останува корејци, така. Но во нашиот случај, целта на промена на името беше да не бидеме македонци. И таа цел се спроведува во западните држави, кога пишува вестниците за македонци, тоа што на времето не вика македонците направиле ова или ода или и така натаму, сега вели Северно Македонци. Сега ние треба повторно да продолжиме нашата борба или да овозобновиме нашата борба, да ги известуваме дека тоа е навреда. За нас, дека ние не сме Северно Македонци, не зборуваме Северно Македонски јазик, туку ние сме Македонци, што државата еве со сила е нарекле Северна Македонија, но ние остануваме Македонци. Така таа борба продолжува. За жал, ќе ви бевте многу радости на заклетвата Сијановска Давкова, која кажа да, Македонија, ама постоа се разочаравте кога Мицкоски кажа Северна Македонија. Тоа е точно. И тоа во лице ќе му кажа. Што ви гледате како нашите технички работи тие? Па технички работи, не се технички работи, кога некој во обрезите нации ќе ве преименува во друга држава, не е техничка работа. Таа техничка работа води кон еве току тие Северно Македонци и Северно Македонски јазик. За МПО не завршивте. Дали се јаки, дали или не се јаки. После Битов, тоа што беше, после неговите добри односи со Македонија. Не, Битов не беше член. Битов не беше. Тој може би на почетокот бил како член на МПО, но и тој увиде кој на која страна тргаат тие. Јас ги разликувам. Топчев беше на времето. Јас ги разликувам членовите на МПО и раководството. Македонска патриотическа организација. Така. Тоа, па да видите, тоа прво не беше така. Тоа беше македонска политичка организација. Бидејќи беа со фашистите за време на Втората светска војна, во Америка беа приморани да не се мешаат повеќе во политика и мораа да го сменат името на организацијата од политичка да биде патриотска или патриотическа организација. Меѓутоа, членовите кои бидејќи да почетокот организацијата почна за македонски работи, така како да, македонски патриотски работи и македонците таму се организираа. Но тоа што раководството под водство на бугарската држава тежне кон бугаризација на македонците, тоа беше сосема друга работа. Затоа денеска нивното влијание е многу мало. Но тие секогаш наоѓаат некаде да се впиктат. И се впикна токму во една организација која претендира да биде водач на македонското иселеништво под името Диаспора.
Бугарите активни се тама? Некако во Албанија сега, не... Ај, ке зборувам и за тоа, и за пописите таму, да, како... Да, да, да. Или ги нема многу во Бугарија? Не слушаме, ги нема многу бугарите. Дори на почетокот, тие кога се доселува некои почетите бугари во Канада, тие доаѓа во нашите цркви. Бидејќи нема доволно бугарски цркви, ако во околината нема друга бугарска црква, како што немаше, тие доаѓа во нашите цркви. Но... Не е чудно и таму да се прошират. Кажавте еден податок во предходната емисија, го поручивте тоа уште повеќе, дека уште пред Првата светска војна во пописите имало луѓе кои се изиснували како македонци. Да, цел сам. Пред пишување на одреја. Тоа е пописот од 1911 година, кој целосно го имам проучено, и тоа се 850 жители на Канада, некои државјани, некои недржавјани, кои се изјасниле дека се родени во Македонија, етнички се македонци, додуша не се користил во тоа време тој израз етнички, туку расно или племенски, која е вашата припадност. Но денеска не велиме расно или племенско која е вашата припадност, туку која е етничка припадност. Но тоа би било одговорот, македонци, македонска, и која е вашата нација. Тоа истото, значи националноти и тогаш и сега македонска, која подосна, бидејќи попишувачите попишувале од куќа на куќа, нели? И отпосле тоа е прецртано и од озгора, каде се гледа што пишува од озгора, дека е Македонијан или македонска, е допишано турска. Што до некаде и во право, бидејќи тие дошло од турската империја. Па, по некоја правна основа, да, тогаш од која држава доаѓаш, Турција така, била државата. Така, да. Тоа. И на крајот има покрај други прашања, дали сте вработени, невработени, дали учите, не учите, дали сте писмени или неписмени. Завршува со прашањето кој јазик вообичаено го зборувате дома. Е тој јазик кој во 44-та година, нели, според бугарите Тито го измисли, но во 11-та година тие македонци, знаејќи што Тито ќе измисли, да карикирам, дали, рекле дека зборуваат македонски јазик. Аха. Ке продолжиме за пописот. Драги Стојковски, обединети македонци, не ми одговоривте не од политички аспект. Од политички сега очекувате порадосни сте дека со оваа власт ке направите повеќе. Мака што ова за преспанскиот договор, уште сега да ви кажам, не се надевајте премногу. Добро. Тоа е завршена работа. Јас така мислам. Генерално, економски, еве, цените се повисоки, платите се повисоки. Дали аеродромот е поубав, аеродромот е истиот, дали атмосферата е поинаква, дали инфраструктурата е подобрена. Тој е впечаток кој праша. А сега не може да се очекува една нова влада, нема ни 100 дена. А не зборувам помеѓу тие 3-4-5 години, дали има промени, дали има... Па не гледам многу промени. Ако гледате инфраструктурата, јас во Драчево живеам, имам куќа во Драчево, така да од патот што беше Борис Трајковски, нели, само една мал дел има изградено и кружниот тек кон Драчево почнат недовршен, така да во 5-6 години ја не гледам нешто, сега кој ќе проштам из Македонија автопатите, ако илјадници километри се направени, како што господин Заев на времето збореше, па ќе се, може би ќе се изненадам, не знам. Да, и Стојковски, Обединените Македонци, да, Родиански. Ај за музика малку да молим. Обично, како гледат музичарите кои ќе отидат во странство? И они се фокусирани на музика. Обично, гастарбајтери или во диаспора заминуваат луѓе кои што не се музичари. Музичарите повеќе се враќаат, одат на турнеи. Има и други примери, знам, кои што од Македонија, а и од Балканот, од поранешните ју простори, отишле и живеат таму. Има поготово од Србија, има доста уметници, музичари, артисти, глумци. Од Македонија, редко. Што го натера Јордански? Да отиде, па после тоа наредно прашање да се врати. Еден од редките кој што се вратил во Македонија. Богато имате музичка биографија, академски музичар, клавиатурист, пианист, едноставно музичар, продуцент, автор на музика, имате 8 албуми. Свиревте, бевте вработе во Македонската радио телевизија, бевте член на Биг Бендот, тој Биг Бенд, мислам дека во времето на Стошич, покојна е укинат. Заради тоа напуштивте
во Македонија се што имате и заминавте заради економски причини или поради предизвик? Мислам дека ќе вас повеќе е поради предизвик. Точно. Морав да видам како е. Тогаш имав, бев во своите 20 години, имав 24-5 кога заминав за Канада, а до тогаш слушав како луѓе доаѓале од таму, колеги музичари, едните фалеа колку е супер Америка, другите кудеа, колку не чини. Ја викам, уште имам време пред мене, животот е пред мене. Но за музика предизвик во Лондон да отидеш, како што за ликовни уметници Париз, така, Америка сепак и да. Канада, веројатно. Па добро, мене поише тоа ме влечело тамо, знаеш, тој стил, джезот ми бил од секогаш, многу љубопитен сум бил за да видам како се прави таа работа. Од извор директно. Ние во тоа време немавме джез школи овде. Тука. Чак што више немаше, да, чак што више на факултет сите што сакавме малку поише да откриеме заради стилови и музики едно друго, наидувавме на проблеми од факултетот. Имавме чест фестивалот, имаше доста големи имиња што доаѓаат. Така е, така е. Фестивалот е башка, зборувам како училиште, како, нели, од каде да разбереш информација. Плочи се разменуваа, видеоленти, се сеќавам, имаше една видеокасета од Чикорија Електрик Бенд, што кружеше низ Скопје и беше толку снимакот излижан, што 20 гледаш и се служаш, ама така учевме како деца од... Има гостувано во Скопје. Има Чикорија, добро. Сам дека го гледаш, требаше да прави, дали го направи, не знам, албумот со Оливер Мандиш требаше да прави. Не знам што направиле до таа работа, ама Чик го имам гледано и во Торонто, и заедно со Херби, и го имам гледано и Return Forever. Херби, колко има доаѓа на тука? Не знам. Не сум, за тие работ не можам да ви кажам, ја поише фокусот од задниве 20 кусор години ми беа на тој континент таму од која заминав, од љубопитност, ете. Од љубопитност? Како што погода, морав да видам како е. И секогаш сум викал, па, окей, ова не ми бега. Супер, а можам да се вратам кога сакам? Да. Чи не отидете главом без обзира што би рекли самите за... Не, па мене ми беше добро, ја имав 19 години кога почнав да свирам у Биг Бенд. Не, абсолютно не. Абсолютно не. Морав да видам како е. И супер! И останавте 20 години? 20 кусар. Е сега, јас не заминав от таму дека таму не чини. Знаеш, да се разбереме. Короната се случи, си направи своје некои претумбации у животов. Јас како самовработен, се уште имам бизнес во Канада. А имате студио музичко таму? Така, издавачка куќа, да, и студио. Македонец издаваше плочи, издаваше албуми, издаваше, правеше музика за канагјани. За канагјани, и само за канагјани, да. Јас, за жал, пак ќе речам, за жал, немав многу контакти со наши тамо, со македонци. Ја влегов директно во нивна игра, во америчка игра. Повеќе концерти и турнеи што сум ги свирал биле низ Америка. Од LA до Чикаго, до Мајами, до Њујорк, вака, Сиетл, со американски бенд. Сте го со активно, со музика? Со свирење, да, по джез сцени, да речем. Лос Анджелес, Каталина Айленд е еден од најголемите джез тракс, се вика, джез фестивал, за кого, еве, меѓу другото, отваравме за Джордж Бенсон. Ајде уште едно име, вака, name dropping, што вика, да, за Шанаја Твен имам снимено на албум. Така да имав среќа во животов и привилегија да свирам со музичари со кои што од овде сум ги гледал на телевизија само. А тамо имав прилика и да засвирам со нив и да... Тоа од љубопитно што ти викам да видам како е, што е тоа, колку е таа Америка дофатлива или недофатлива од оваа перспектива, пошто, знаеш, некако, секогаш сме биле и сме растеле у тоа као, абе, на западе, ова сега кај нас чути, добро е вака, знаеш, но, светов е, год се како рекол, културно полеза надпреварна. Така, сакате дека не треба да бидеме хендикепирани со тоа што го знаеме и умееме тука. Апсолутно. Таму организацијски не сме и не можеме да подцениме таму, да, ама не треба ни да преценуваме. Да. По-детално се работи, по-фокусирано. Не дека не може овде. Стално ме нервирало како тоа не може мене. Ќе имам таму инат ќе ме фати, зашто ние не можеме, овие можат. А ги гледаш пола се можда од оние. Ја шо ги знам само другари овде шо мисли, и таленти, и музичари, као квалитет, и као профил. Може со тоа не може да се. Апсолутно. Светот.
Апсолутно. Пази, ја ти зборам за 2000-та година, кога уште интернетов пркнуваше, немавме ние допирна информација као денес, у джепче си го носиш ова и шум и треба ова така. Тогаш музика да чуеш, да разбереш, да научиш, беше малку... У библиотеки си идел, па си седел, па не ти ја дават книгата да изнесеш дома, па тамо чите, па препишувај, па ти... Така ше, да... Не бевте шокирани кој отидовте таму, да? Не бев ја шокиран. Не бев. Ја бев изненаден колко е поедноставно нештото. Работи кои што овде сме ги сањале, тамо ги има... Пример, микрофонов. Така, тука... Тука, да сакам ја да куп, тогаш, сега беше тогаш. Беше проблем, да, знам така, е. Нарача го, пак е дошол, па плати го, па после 3 месеци иде, па не иде, па човекот на граница, па тие глупости, таму кој ќе отидеш, сакаш, вика, ти, можеш да го ренташ, како да го рентам? На ден, или на саат, или како на мел. Така, може микрофонов, ма чека, ой, што сакаш, у секое време има се. И една анекдота влагам, ја урадни се ги тестирам, ова имате, имаме, ова дали имате, имаме, ова дали имате, е, ова неаме, аха, ама утре ке дое. Така да... Студиото од корен, ново го правеш или го купи? Од корен, од корен. Како лего коцки, прво овакво делче, па однакво, па се доградуваш. Специализирано за джез, за... За се, за се, за се. Реклами правиш? Да, ја пред се... Преобрегувачу правиш, која... Кога немаше пари. Не знам што правил Брехович, ама ја го направив тоа студио како ателие за себе. Само за себе. Да можам кај јас да творам како композитор, како нели автор на музика. И полека некако се рашиви меѓу другари. Пријатели. Ајде на овој, ајде на овој. И порасна работата од... Coast to coast, од обала до обала, ше ви кажат. Работа за многу, многу... И за Netflix имам уште работа за Netflix. Да, да, правам музика за Netflix. Као Ghostwriter имам... Како они ве бараат ве ногите или има тендери таму, објасните ја тоа него... Да, ја имам менеджер. Менеджерка да се вика Кети Хан. Менеджерка, да, која што тоа име работа, да не изија работа, да ми најде работа. Така. А Кети Хан е лик кој што, морам да го кажемо, кој што го има откриено Боб Марли. Island Records, она е една основа полежниците на Island Records од Торонто. Боб Марли кариерата му трга од Торонто надвор кон света. Од Торонто? Значи не од Јамајка, па да значи од Јамајка, Торонто? Па преку Торонто, Island Records е од овде, мислам од таму. Имаме реклами наши гости, Драги Стојковски, Обединети Македонци, Давор Јордановски, музичар. Се враќаме после рекламите 032-397-707-397-727 Локал 104. Можете и вие да се вклучите. Слушате Стадион. Лето со 101 награда. Додоуваме главна награда од 100.000 денари и 100 награди по 3.000 денари. Аплицирај за кредит на 13505 или во една од нашите филијали и започни го твоето најсрекно лето до сега. Flex Credit. Пари за секого. Стадион. Гледате радио на YouTube и Facebook. Продолжуваме пратамо. Еве, може би слушнавте веќе. Јордановски има свирено. Сори си сите балкански музичари кои што гостувале таму во Канада. Јас сакам да те прашам, наши концерти таму, колку што сеќавам, Лепи Сол во Њујорк, Јована Јованке, мислам дека таму е снимено во некој клуб, други некои, или само народна музика, права турнеи по ресторани, по... Па повеќе така, да. Повеќе народно. По цркви, по банкет холови, по така. По-голем бенд од Македонија. Еве, јас напори уште и од тука правиме меморија да однесеме. Да, со меморија. Да, меморија одите во Австралија, ама дали и во Канада ќе застанеме? Па, идејата е тука. Така, сега како ќе го изведеме тоа? Секогаш е проблемот, слушај, за пари да се договориме, пари нема, е сега дај да завршиме работата. Последен концерт, знам, преку братушет ми, на Бајага бил во Торонто. Ви рековте дека сте свириле со сите, со Бајага, со Чолик? Ја имав еден бенд, се викаш... Со Брегович? Брегович не, но на Брегович му јам прајано продукција со тој оркестр за погреби... И Венчевки.
On go reklamiraše kao belo dugme deka doajge i tuk imaše debakal, imaše dožive. A međutom u Салата, u toj Hershey centar u Mississauga, kje što se praješ koncertot, produkcijata zvuk zbina jedno drugo peše preko mene. Така да ја со него така јам соработувано, пошто и со тоа се занимав, и со бина... Оти преговиќе е Ворат Вајд, како се рекал, веќе светски да, да. Познат. А другите доаѓаат и каква е публиката, кај преговиќе е по-широка, секаква. Лудило, да, лудило. Кај... Та бивша Југославија некако живее тамо на ента левел. Невероятно е. Има публика за да, Бајаги, за Чурлиф, за... Да, пуни хали, дворани. Зборуваме за забавна музика, не зборуваме за Цеца, не зборуваме така, за народна музика. Така е, Здравко Чолич, ние со Балкански плагијат отваравме за Здравко Чолич. Се, ова е пред 2005-2006, можда тамо, дамна беше, тогаш. Ти го кажам, во Докс, една огромна дискотека што е во центарот на Торонто, па имаше можда 7-8 милијади публика у дискоклуб. Така. Да. И стално е тоа така, кога ќе дојдате, навистина немаш игла кај да фрлиш. Кај да се бурнат картите се 1200, сега се поскапи, почна до 50 евра, поготово за звездите што доаѓаат од Србија, од Хрватска. Колку се картите во Канада? Билет. Тогаш, еве, за, управо за тој концерт беше, мислам, околу 60 долара карта да се влезе. Тоа ти е 40 евра негде. Значи, како кај нас сега цените? Тука, да. А таму сега се многу поскапи за големи концерти. Па не знам во моментот колку се Тедор, ти кажа. Тедор Свифт, нали, се е популярна, тоа се јадници долари што... А, да, за такви се... звезди збориме, за странски или за... Па и за... Овие наши тези. Зависи, има се фан питови, карти, можда од 50 до 5000 да купиш, да, има. Кај седиш, шо добиваш со тоа, можда подпис да ја запознаеш, да не запознаеш звезда и така. Како можеш да си имал некојаш проблем? Не проблем, некој непријатност од овие аспекти што ги зборуваше Стојковски. Таа наша Македонија, тие наши македонци. Или можеш да имат културни се имат... Не сум имал. Никогаш немало трзавица, но ја напротив, дури си идам со знаменцето сега. Сега у Рим свире флани и знаменцето на клавер си го ставив. Збориме за класична музика, да. И тие ме гледат, ми викаат, знаме во тука ке стои, кам, јас. Тука ке стои. Јас сум си гордо таму кај шо идам, така, јас за политика може да не збориме, пошто немам, не ме интересира. Во тоа музиката, нема. Да, музиката не, никогаш не сум свирал со сите можни... Сте работили со Грци, со Бугари, со... Со сите, да никогаш немало никаков проблем. Дали оти во странство, ама и тука сте работили? И тука никогаш немало проблем, да. Јас неам, лично неам доживеано. Сум свирал и во Бугарија, и во Србија, и во Грција, во Албанија, Италија, сега нај скоро за лани зборам, немало апсолутно никако, дури во Турција сеја ми се изведува дела мој, во Загреб, во така, како Виена. Како композитор имате доста дела, ви изучуваат и по факултетите. И ова да ва кажа, ми дека сте били и дел од Евровизија, може би така и се запознавте со Петар, ка ми каза, Георгиевски, XXL, он беше на дискографска продукција тогаш. Да, директор, да. Не знам дали постои тоа. Касетна и музичка продукција. На Македонска радио телевизија, да. Ја имав еден бенд, тоа се викаше Октавијан. Свирав со Октавијан. Да. Свирав со Октавијан и по телевизија, на плейбек. Глумевме, имаше тие пулсирање, добро утро, добар ден, тие телевизиски емисии. И сега, што се случува? 94-та година, јас испраќам како автор, тогаш имам, колко јам се дуеше тврда, значи не имам пуни 20 години, испраќам како автор песна на Скопски фестивал, на конкурс. Ми ја примаат песната, ќе се изведува со Ревиски оркестар. Ја пресрекен, Ревиски. Уште сум у средња школа, уште сум четврта година матурант, и идам у МНТ тогаш, на сега МОП, и ги гледам пробите, моје дело ќе се изведува, Олгица Христоска ја пее, песната се вика како Два диви Елена, танцов Ревиски оркестар, тука диригенти, пробава се случува, и седам ја за време на проба у прв ред лако и ќутам за мали возбуден до него и се дешава некој калабалак на бина
И ете го Перо искача као, као директор и има некое викање тука, се, проблем, нешто, нешто се дешава. Тогашниот клавиатурист на, на Биг Бендот, мој пријател сега, многу драг, не е тамо, така. И сега настанува, каде, што е, зашто ова, пробите генерални, и да, да, фестивалот мора да иде, да, да, да. И тој увртење ме гледа мене како седам, вака ми вика, ти, за Перо зборим, вика, ти. И ја викам, ја, вика, ти, ти свираше клавиатури, ова ми е прва средба со Перо. Ти свираше, вика, сум те гледал на телевизија. И ја викам, да. Каква клавиатура имаш? И ја кажувам шо. Ага. И вика, добро е тоа, ги прашува колегија. Сега, пошто само нов модел, само шо излезе. И вика, да, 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 суди. Шо свириш од материјал, па шо пен едно, друго, та, добро, читаш ноти. Да. Маестро, нотите на Малиов, ти утре у 9 сат, на Малиов утре у 9 сат на снимање телевизија, фап на лево круг и чао. Така да јас, благодарение на Перо, ми ги отвори вратите да, да... Ете, таа е таа. Така се случи аранжман на XXL на... Та, па, тоа беше веќе следна. Да, тоа беше веќе подоцна. Значи, јас борам 94-та, XXL беа 2000-та. Ја од тогаш, така се познавме со Перо, почнав у танцов да свирам, благодарение на дете тој, тој момент. Влегов у меморија следната година, со меморија да свирам клавиатури, и после 5-6 години од тогаш, Скопски фестивал повторно, ја и други нели, фестивали си правев, јам работено со скоро сите. И ова за музиката, зашто музика? Не сака твоите лекар да видеш, да не се мучиш да... Не, не сум имал опција, да, да. Не сум имал, бе, знаеш кога имаш две леви раце, шо ви кажат за други работи, мене ова ме интересирало. Дома сум се вракел со ташната напред, стајана вака, прво, второ одделение. Како армоника. Како армоника да сум си ја носил и татко ми вика, ќе му купам армоника, е, ца, ајде. И така повлече тоа. И јас не дека не сум имал, компјутери ме интересираат, интересираат други работи, меѓутоа ова ми е од, од малечок, голема пасија, огромна љубов, и уште ме тера, уште ја имам истата возбуда, како сум ја имал на почеток. Кој ќе свирите, кој ќе купорите. Да. Добар ден за слушателот број 1. Ало, ве слушам. Добар ден, Македонија. Добар ден, 032-39-77-739-77-77. Ве слушам, поверете. Соле, јас сум у програма. Вие сте, да. Поздрав до гостите. Ме радува што именем станувам голем македонски патриот кој си е сака Македонија од Обединети македонци и другиот музичар кој се надевал, се надевам да презентирал нашата македонска музика секаде каде бил. Што да кажам, зборувавте до сега за музика, за друго така, нали, малку на почеток не ве слушав. Нешто за македонштина малку слушнав дека со првиот гостин зборувавте, нали, од Обединети македонци. Темава ти е за иселување, така? Сега ли е обратно, сега враќе? Дај Боже да има враќење, пошто јас секогаш велам, знаеш, го порано низ годините, низ вековите, да речи мене, 19-20 век, печелбарство, народот македонски одамно печелба, но се враќале. Тука им биле семејства, значи немал проблем, немала проблем Македонија со обстојување на македонскиот народ на своја македонска света земја Македонија. Значи имало тука наталитет, иако биле родства, терор, масакри, нели, окупација, Отоманска империја, окупација, Балкански војни, окупација, уште повеќе од Српска, Грчка, Бугарска. А, значи не одела цела фамилија, цело семејство. Па да. Одел главата на фамилијата, одел. Машката глава, значи, одела и така. Бари се враќал. Добро, имаме и книги за тоа, печалбари. Да. Тука живеел нашиот народ, немало опасност од празнење, од пуштење на Македонија, од губење на Македонија и македонскот. Е, сега, јас тука, за пример, кога зборуваме за печелбарство, сакам, еве, го повикувам братот од Обединети македонци таму да апелира на секаде, каде имаат контакти со наши македонци по цела дијаспора, да се наметни еден пример. Димиджиите, нели, солунските атентатори, тие биле во Франција, така според, нели, некои информации, таму можеле да бидат студенти успешни да, да дипломираат, да имаат некои бизнеси јаки, да бидат некои научници. Да, има една
легенда да има... за Далей Налей, како настанала да, песната. Да има девојки нешта му, нали, така кажано светски, вака еден светски израз, бурен младешки живот, пари во изобилие, ако гледаме така бездушно, така бездушно, така, значи, и антимакедонски, но тие што направиле, тие се напуштиле, и девојки, и пари, и луксус, и се напуштиле, и кариера можинна, можинна, богата, да речем така, успешна кариера. За Македонија, го вложили живота. И за што е поентата се, ова малку навредливо. Зошто нашите обединети македонци во Канада слишто не направат, тоа ли? Не. Насакам така да не... да помислат, дозволите тоа. Добре, историчкиот контекст е различен се. Не. И тие се вратиле во својата родна земја Македонија, се уште под окупација на Отоманска силна империја, и во Солун, со месеци, како кртови подземја, тоа е тежок напор, со вајки таму, на кој начин, не знам, со што копале во тунели подземја, во здрава земја, и скопале таму, нали, тунели до пошта, до банка, и на крајот, значи, може да тие терористички акти, нали, за да слушни Европа врз банката, не врз луѓе, туку врз банката, врз пошта, да ги направат, да се повлеча и да проложи таа нивна борба за Македонија. Но тие сами, млади, се жртвувале и една човечка жртва немало и загинале за нас, за вас, за Македонија, за да остане македонски библиски свет Божи народ, да биде наша Македонија, за се наше македонски. Е сега, велам за гостиве што за минале странство воред, е такви тогаш времења може биле, но сега што се заменува масовно, мене ми пречи. Некои што сега заменуваат масовно, лукаат може по Македонија, ваква е, таква е, не се живе и овде, кабе глего западо. Абе човек, Америка е богато ти, се уште го цица цел свет. Тие американски пари за мене се крвави пари. Со масакри, убиства... Добро, тие, дай, праши, ја нешто, окей. Еве, сега, драги ки ги повика, тамо да агитира, да се враќа, да... Е, сега... Как избера, дали сакат да се вратат целосно, за секоја шили... Да доаѓаат почесто во Македонија. Да одат да се враќаат. Знам дека јас ја почитувам наша македонска дијаспора со децени која секогаш е на страна на Македонија, уште во СФРЈ милиарди долари вложуваа во СФРЈ, тие крепеа СФРЈ, тие наши почелбари кои СФРЈ комунјарска ги протера од тука од Македонија, тие своите милиарди долари. Ама и сега, изминатите години, мислам дека над милиарда ли, колку беа тие девезни дознаки, назнаки, како се вика стручно, кои што доаѓа од нашите, што ги праќаат тука пари во Македонија, нашите што работат во странство. То не дозволи. Мислам дека наша македонска дијаспора и сега е најголема шанса за да воскресни Македонија на секој начин и да видиме стабилна, успешна држава. Но сепак треба да има една гаранција тука во Македонија дека сите штедни влогови нивни би биле загарантирани, пошто сега во Македонија се најголем дел банки се со странски капитал. Фактички тука има уште поголема гаранција, како значи тие исти банки газди се и во Америка, добро, значи да се охрабрат да вложуваат тука. Што ми е? Добро, што ми е? Сега ни треба национално македонско единство, како на македонци од Македонија, тука од етничка Македонија, Егетска, Пиринска, Вардарска, таму Мала Преспа, другите, од Албанија и од цела дијаспора. Ама не слушна ти, Тале, ти си под црквата, духовно си така посветен. Фанариотите се мешаве таму, грците. Да. Филите. Во Канада. Е, сега, зборо шо ми е, да не дозволиме предавници гркомани, предавници бугарофили, предавници србомани, па може има и шифтеромани таму во Албанија, да не дозволиме тоа избор, се, шифтеромани. Да ни прават раздор, да ни биде... А албаномани зошто не кажете? Молам? Зошто шифтеромани, а не албаномани? Добро, албаномани нека видат, ајде во ред, лавцеш. Е сега, шо ми зборов значи? Да повикаат на се македонско единство. Еве, за пример, да ни биде Израел. Израел како држава, откако се возобнови таму 80 години, секоја година скоро е во војни. И никој од Израел не се селува, иако машките одат по 3 години, 3,5 години војска, и то, значи, со муниција, со терористички актив, војување, гинење,
а девојките одат година и пол, обврзно секоја девојка или секој момче оди во армија. И никој од Израел не си селува. Ама тука стане... Добро, доволно, свати пе. Па ето ти имаш и конкретни прашања за Стојковски и за Јордановски. Е, Јордановски може за музиката, цело време инсистираш повеќе македонски, повеќе наша музика. Чеке малку за музика да кажа, дозволи. Дозволи за музика да зборам со гостинот. Се слушаме? Да. Е, се вака, мило ми е што значи, е успешен музичар надбор од Македонија, иако тој знам, дека сам се сам дека тешко е да ти македонски музичар во Македонија. Многу македонски таленти. Што, полешто е во странство да видиш? Па, Белуша, ене, Симон, нали, Тропчевски, но дека беше во Македонија, не го почитува, појде во светот, стана најдобар може пијанист, и тие што до вчера може го мразили, Тропчевски е високо, многу високо. Оде на концерти негови. Така исто беше за Тоше Проески. Значи, они обезличени, јас би ги рекол, Србомани во Бубајте во Македонија, Господно Македонија, што мразат Македонија. Да, ме разбираме, значи треба да успеат на страна, за да може ми ние да го почитуваме. Дали гостинот го револтира, што во Слободна Македонија и по 33 години независна држава од Белград и од Србија, дали го револтира што огромни пари земаат туѓи плаќи, како ова некоја која беше во Чилинден во Охрид, игра 300 денари карта, влезница, 5000 народ, публика, околу 500.000 евра ги лапната од Македонија само од еден концерт. А замисли колку беше тајаки... добар наслов. Беше Лени Кравиц, а во исто време дали Аца Лукас беше па. Повеќе народ на Аца Лукас од Перо Христов. Перо Христов реагираше во Сумница, вика, при толку врвни музичари, пеаше Сумница, кој не може да направат концерт во своја Сумница или во Македонија, некој си пијандура и наркоман Аца Лукас. Ајде, ајде, добро, благодарам за јавањето. Гула, тоа може и комплекс да биде така како размислуваме. Отворено општество, сите треба да доаѓаат, ама треба да се потрудиме ние да бидеме подобри, нашите градоначалници кои ќе прават концерти, кои ќе прават на отворено, забави, така натаму, пастрамалијади, питијади, како и да се вика, локуменијади, да ги канат и да инсистират и на нашите музичари, на нашите музички групи и така натаму. Ако имаме друг слушател 032-397-7, 037-7727, Лока 104, да го вклучиме, ало? Ве слушам. Повелете. Ако не, јавете се подоста. Да продолжиме. Со мен? Јордановски ова... Имаме слушател, ало? А, се исклучи, добро. Јордановски имаше за музиката тамо, која е... Или од Канара поинаков е погледат. Конкретно не се сеќам што спрашувате. Повеќе да се дава простор на македонската музика. Апсолутно треба, да. Има квалитет кај нас. Мислам, као и секаде во светот има... Светов едно сега. Со интернетов издаваш албум, еве ги овие физички копии тука, меѓу за сега онлайн све се продава и ти влагаш у директна конкуренција со останато тиот делот со сите. Така. И сега, кај работата, јас сум од овамо или од онамо, не е веќе ни битно, знаеш. Јас имам толку работено, знаеш, тој муабет, као, ево, од странство, па се врати, па не се врати, па надвор напрел, сега е дома голем, но, не треба да знае никој јас што сум напрел и колку сум напрел, така. Ја имам 8 албуми, не треба ја да се рекламирам во Македонија, ја треба Македонија да ја рекламирам надвор. Така, а не сега гледај, јас свирев у X Карнеги хол, имам свирено повеќе пути. Ама никој не треба да знам, па не треба тоа опера, хаос и така, ама не треба тоа ја да го, тебе ти го кажувам или тебе, или сега на сите, гледајте ја шо направив. Но, ја го правам, мојата свита за сериозна музика, што моментално се изведува и во Италија, и во Турција, и во Австрија, и во Хрватска, се вика Македоникум, крајна приказната. Ова е нешто направено од пред 25 години, Македоникум, кој што се свири ни светови, ја не треба тоа да го промовирам дома, него ова треба да го ширам надвор светов да разбере за нас кој сме и шо сме. Како така? Трчевски македонисимо, како му се викаше на Трчевски? Да, ама тоа од сега, од 5-6 години. Да. Ова е, јас борам 98-9. А и мотивите тие се... Па македонски народни, да. Сите велат, ако
nemoj da igraš ni Srbija, nemoj da peješ ni iz Bosna, kako već tako, u Makedoniji nemoj ni da igraš, da peješ, pošto i na vistina je taka. Ne deka okolnive komši nema prekrasni izvor, što pogotovo Balkanov je izvor za, za muzika i kultura, sad da ne vlagamo u to. To ne floskula, znači, što... Vistina je taka, da, site se onemuvat, da rečem, ja imam privilegija i prilike da rabotam poveke su, su Amerikanci, su Kanadjani, su, su svjetski muzičari i svekogaš se nas, ja sam gi gledal niv kako ova go pravite, oni gledali, ama ti kako go praviš ova, ma mene mi je ovo krvta, svekaš, ja ne znam... Sprobe za to, a sve dobro smijeski kad... Pa po, pokraj drugo, to motivite... Stvarno je neka, ne možeš da go svatat to, da go... Drugačije go svakijat, nego svakijat, da. Nego svakijat kako nas nije prirodno kje zaigraš, oro, ti znaješ koga da potklekneš, koga da se digneš, koga da se svrtiš. Ovi je gi brojat, 1, 2, 3, 4, 5, 5 se napravi vaka, pa znaš, po tehnički je. A, i je mnogo interesno, znaš, nešto što ti je u kod od tebe, u genot, nego razmisluvaš, автоматски се фаќа зори, знаеш дека да три напред, две назад. Овој ги броји 1, 2, 3, па се левата ли беше, десната ли беше за назад. От, ет, от, да го поедноставиме нештото, така тоа изгледа. Знаеш, така тоа изгледа. А, мене надимак ме, ме вика Cat Chameleon, мачка камелеон и Macedonian Herbie Hancock, таво мегу, мегу друг, другари. Ја гледа секаде да провлечам мотив от тук. Секаде. Било со кого да свирам, ако земам соло да свирам, ја ќе провлечев или Абре Македонче, или Македонско девојче, или нешто ќе стае 3-4 тона то... ради себе, не ради се... Ја... Почитувано, прифатливо тоа... Апсолутно, па се ако можат да цитираат они, не знам, Jingle Bells, од, са, нели, карикирам, која свира соло, тоа се практика особено во джезот, нели, ако свириш една песна у солова, да подметнеш уште некој мотив од друга песна за публикава да препознае, да рече еј, така, еј, види го што направи. Са, така, јас си правам за себе да си се анимирам, си правам некоја македонски мотив и тоа така некако стана. Така и се роди овој проект, Вода. А, ова се македонски песни преработени во... во други жанрови, овој некој фјужен, фанк, джези, за да ја доближам и таа метрика, и таа мелодика, кон странскиве, да не ги кажам, странциве у публикава. И концертите што ги правев беа, ај да не претерам, ама, еве, нека е 50-50, повеќе странци доаѓаа него, него наши. И така и се рекламираше тоа таму, не, не... Повеќе странци доаѓа. Да, да, по, по клубови, по джез клубови, по низ Торонто, не... Пред да направиме пауза со една тема, може би две, ќе ги избиксаме, од Давор Јордановски. Стојковски, одговор на слушател, да агитирате да се враќаат. Сима место тоа што го кажувам, меѓутоа, еве, едно нешто прво околу иселеништвото, па до првата светска војна иселеништвото беше токму печалбрство, па дури и во Канада. Затоа и токму во тој попис од 1911 година, ако се гледа полот на жит, македонците, беше воглавно мажи кои одеа печалија, праќаа пари, така и после се враќаа назад, но после првата светска војна остануваа, си ги повлекуваа семејствата и така си продолжи. Меѓутоа, за жал, и констатацијата на јавувачот беше токму тоа што за жал сега наспроти во минатото, каде што за нечи, како јас сум иселен во, во Канада, благодарение на татко ми, кој беше механичар. Тоа време механичари беа потребни за, да ради за, за нечи дели во Канада, и до сега им требаат IT технологија. Во главно млади деца одат со семејства, со млади деца, со мали деца, кои со компјутерите се занимаваат, таа работа се бара во пространство, не им ни треба многу, па дури ни јазикот го знаат, иако тие веќе го знаат, англискиот јазик, меѓутоа си знаат работата и веднаш се прифатени. И за жал, токму таа млада генерација, висока дали, интелигенција, се иселува од Македонија. Меѓутоа, па и самиот, самата технологија па овозможува, и, да, да, и враќање, да, така да, и, да, и, еве, како, да, и во вашиот случај. Некоја да, друга причина. Да, и да работите се, можете. Тука ради други причини, не ради економски.
Да. Заради тоа што не им се допаѓа атмосферата. Но многумина можат и да се вратат тука, а да работат пак во Канада. Затоа што преку интернет да, сега може да работи секаде. Да. Да. Сега многу технологијата ги овозможува тие работи, меѓутоа сега тука кај нас проблемот доаѓа тукашната состојба, борбата против корупцијата. Вие што живеете тука, најдобро тоа го знаете и се соочувате се кој. Уште ли стоите на тоа што го рековте пред 5-6 години? Кога ве праша еден слушател, зошто не вложите тука, не почнете бизнис? Вие рековте се обидов, ама се разочарав. И тоа што цитиравте некој ваш пријател, да, кој што ви рекол, за да инвестирам тука, треба со пиштол под перница да спијам. Да. И да се пазам на тој начин, да се вардам од рекетари. Па тие се условите кои тие ги посматраат, ги гледаат да се сменат тука. Па, ако се промените и работите. Се надевам дека се промените и може би ќе биде. Еве, ви имате можност да го видите, сигурно Крис Павловски, собственикот на Rumble. Така се, ја скоро беше во Македонија, роден и во Торонто живе. Има можности, еве тој вложува, тој може да вложи, да не речам, милиарди. Бидејќи компанијата на негова од 3 до 5 милиарди вредност има, која постојано се качува. Имаме невидни македонци кои може да вложат, дали во стопанство, дали најголемиот вестник во Канада, Торонто Стар, е собствено се на македонец. На стариот Битов, Џон Битов синот, значи Битов син јуниор, сега е собственик. Кошаркарско, хокеарско. Тој да, тој вите тоа кошарката ја почна во Торонто, Рапторс го продава тоа нешто, меѓутоа тоа се влезе во вестникот Торонто Стар, го него го држи, така да имаме многу видни македонци. Битов јуниор така. Да, Битов јуниор е собственик на вестникот, мислам дека и тој беше тука пред месец дена. Други кои се така повлијателни, попознати. Вистина ли дека ние како македонци важиме во Канада за најголеми, најдобри домакини, да, најштедливи. Повеќе правиме, пари правиме и од Србите, и од Грците, и од Бугарите, и од Хрватите, ама они подобро се рекламираат и подобро влегуваат во општествениот систем, во општествените пори и се повлијателни од нас. Точно. А ние сме некако не толку Србите можеби, но Грците се повлијате, мислам дека се и побројни можеби, но тие го користат и бројот на македонци што така наречено грчко државјанство, нели што дошле, што одишле во Канада. Меѓутоа ние први имавме македонски старски дом. Грците пред 15 на години, тоа го има, ние веќе 30 години имаме македонски старски дом. Така да поуспешни сме биле во тоа поле, меѓутоа тие повеќе се пикна во политичкиот живот, каде што успеа неколку сенатори да ги имаат, посебно преку либералната партија која моментално е на власт, а се надевам што поскоро ќе падне, тие имаат таму пратеници, така да преку тоа е нивото влијание. Вие сте имале пратеници, некои градоначалници? Градоначалници не, но имаме пратеник во Сојузното собрание на Канада, Луи Темелковски или Љупчо Темелковски. Уште беше пратеник. Од преспа, не, беше. Да, од преспа тој беше два мандата, не е повеќе. Сега имаме еден македонец. Ето, тој има дојдено во Македонија? Не знам да кажа. Луи Темелковски, да. Се сигурно дека дошол, меѓутоа кога дали комуницира со вас, тоа не знам. Новина не се сека. Моментално има еден македонец кој е заинтересиран преку Конзервативната партија да биде кандидат на следните избори, па се надеваме ќе успееме да му помогнеме да биде следниот македонски пратеник во Канадското собрание. Со што најчесто се занимаваат македонците во Канада? За нечи повеќе бизнис, трговија? Све ги има. Мислам, може, во Торонто може да се живее без англискиот јазик. Можете и да судија да се погоди да биде македонец, и полицаец да биде македонец, адвокат да биде македонец, забар, лекар, во сите полиња има македонци. Има. А впечатокот е дека многу малку таму не има, не сме активни, не сме влијателни, секогаш ќе треба политички да се притисне, ние сме поинфериорни во однос на грците, на бугарите, например. На Бугарија не. Дие се по-малубрени, не се толку влијателни. И толку во однос на притисокот кој Бугарија го прави, например, на македонците во Албанија, тоа е сосема друго поле за борба што го прават, каде што се навистина прекрасни македонци, ги имам посетено многу пати, но тие се најсиромашните македонци. И затоа е најлесно да се манипулираат и да се искористуваат, бидејќи гледаат начин да одат во побогатите држави. Додека во Канада не може да нас да не залаже со бугарски пасош,
за да кај емигрираме ние во Канада, ќе спеме во Канада. Така да не може тоа да го прават таму, но грците да, тие имаат по долга традиција на иселеници, по-бројно иселеништо имаат во Канада, во Америка, во Австралија, така да и навлезени се повеќе во политичкиот живот. Кои се други попознати, побогати, по зафатени, повлијателни македонци во Канада? Па ги имам многу се, а не можам да ги именувам. Меѓутоа има стопанственици кои произведуваат разни работи, машинери, сирење се произведува. Сирење? Најквалитетното македонско сирење и кисело млеко се произведуваше. Тие ја продадува фирмата Астро се викаше, но пак да направи нова фирма, пак произведуваат македонско сирење, да, наши. Друг од на татко ми селото Арменско, ако може да спомнам. Тој почина, но неговите деца, мислам, нека продолжуваат. Тројно А се викаше фирмата, прави македонско сирење и популарно беше по сите продавници, се продаваше низ Торонто и низ Канада. Така нема разни фирми. Помагаат ли тие? Или... Да, помагаат во македонските фирми, да, македонските цркви, македонските сдруженија се функционираат благодарејќи на наши, да речеме, на активности, влезници и така натаму, но и нивна помош. Ќе продолжиме да зборуваме за тоа каков однос има канадската држава кон вас и кон другите заедници кои што се дојдени во Канада. Во меѓувреме да слушнеме уште еден слушател и после тоа да го слушнеме Давор Јордановски. Ало? Да слушам. Повелете. Слушаме. Да. Добро. Ова е нешто во врска со музиката. Значи, како ви каши Гоце Делче? Јас го разбирам Светот како поле на културно напред на народите. Ој, не знам зашто постојано му смета српска музика. Па не знам ти шо. Воја веќе стана параноично. А се прави христијани. Вика, люби го ближниот свој како сами од себе си. Така? А не? На секоја телевизија Србите са, ако има мудар е ходина, битва за нека им каже, зашто ме вие слушате албанска музика? Ја сега музика ја поштувам, тоа е култура. А не... Така е, ама тоа го каже и Јордановски го каже тоа. Ама тоа е говорна омраза. Не може он да се Србите вака се... Не му смета... Аха, зборувате за слушателот. Како? За слушателот, за тоа што го зборуваш. Тале, ако е патриот, нека се жени, нека има деца, па да или ќе даде пари за некој што има 5-6 деца. На мене нека ми даеш, имам 3 деца, нека помогна, не, да, Србите вака, Србите да, а не гледа дека во парламентот се зборува на друг јас. Нема та муда да каже, нема храброст, нема интелигенција, па да говор на омраза, стварно. Не е уреду, значи, труп невиден, степеница. Тешка степеница. Добро, без навреди, само имате ли прашања за гостите? За гостите, свака им час, добро, тие се најдобрите амбасадори и би сакал да прават обработка на народна музика, тоа е неисцрпно поле, да речеме да ја модернизираат и нешто ново, да ја оживуваат старата македонска музика, во класика да ја преработуваат, таму ќе имаат огромни успеси, тоа западот многу го свака и тоа ќе ни биде најдобра реклама. И треба да им се даваме заслуга за на народ, за оно, медалји, да се види кој е добар спортиста, музичар, заслужен и да видат... Тоа е, мислам, от тази смисла ги познавам. Благодарам. Добар ден, другата линија. Алло, ако сте се уште на линија, поверете, аз се изключи. Значи, одиме со Милица. Може. А може и Јордановски малку фан, како и... Фанкаделика, така? Да, може тоа. Така, реќа, Милица, со која Милица, која? Со Вода, на проектот Вода, да. На првиот албум. Па Вода е проектот, а вокалот во тој момент е Анита Джорджевич. Чи, Милица и нешто малку фанк стил. Давор Јордановски.
Емисија за вашата вистина. Стадион.
Емисија за вашата вистина. Стадион. 45 години. Заедно со вас. Пека Беско. Лето со 101 награда. Додолуваме главна награда од 100.000 денари и 100 награди по 3.000 денари. Аплицирај за кредит на 13505 или во една од нашите филијали и започни го твоето најсрекно лето до сега. Flex Credit. Пари за секого. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Ете го, слушнафме, Јордановски. Две теми беа. Ова е интернационална екипа. Видеото е снимено, ова е за време на корона? Да. А сите по дома? Сите по дома, да. Тоа ж не ли беше популярно така, домашни концерти, да, онлайн, да. Па имаше и таква, мислам дека и... Да, да, англичаните нешто и Джегер правеше, имаше една многу популярна сите, тема. Да, така сте... Сите, да, сите. Тој така се роди таа идеја, ај оде нешто да направиме, пошто дома седиш и не правиш ништо. Од овие албуми, од оваа музика, колку е присутна, колку се пушта из Македонија? Не многу. Во интернет из Македонија? Да, не знам, не многу. Воопшто. Тоа е твоја вина или... Ти имаш еве привилегија... тука на канал 77 да се емитува ова, може би премиерно, поготово ова последнава, On the Fly. А Милица и Од вода, тоа беше издадено 19-та година и тогаш ги пуштив, мислам дека се сврте тоа низ етеров. Вака, ама Фанкаделика нешто ја неам слушнато. Очекуваме вклучување на Ристо Дурловски, председателот на Обединети Македонци. Режија, дали го имаме на линија? Беше нешто, некој недоразбирање со комуникацијата. Друговски, дали се слушаме? Да, се слушаме. Ајде, добар ден. Како сте вие завчера, кога стигнате во Македонија? Во Македонија стигна пред 3 дена. Пред 3 дена. Вие го наследивте на председателското место во Обединети Македонци, Драги Стојковски, така? Точно така. Можеш ли по-добро да работи Стојковски? По-активен да биде? Секогаш. Дали може Стојковски да биде по-добар од колку што беше? Да. Јас мислам дека Стојковски е секогаш максимален во сите погледи, дава невероватен допринос и во времето кога беше председател и сега после тоа, како секретар во организацијата, Стојковски е еден од најдобрите членови на организацијата, да наречем душата на организацијата. Значи нема да ја биде лесна работа да го наследите и да работите по-добро од него. Ама со негова помош и на другите членови. Е сега, конкретно прашање. Молим. Младите, мислам дека еден слушател тоа го рече, како да ги придобиете, да ги анимирате повеќе? Затоа што според тие информации што ги читам, што ги гледам, како да има некој јас. Има многу млади кои што се во Канада, не се врзуваат со организации како вашата, со тие активности по црквите, по црковните општини, како и да се викаат, по тие клубови, на тие пикници, некако се попразни. Дали треба да го смените концептот? Дали... Ние само веруваме дека имаме многу македонци во Канада, а всушност немаме, или пак овие поновите генерации имаат друг стил на живење, не се заинтересирани за такви пикници, имаат друг круг на пријатели, не размислуваат така чисто тешко македонски како што размислувале нивните дедовци и прадедовци. Сте размислували на оваа тема? Апсолутно дека имаме размислувано сите во врска со таа тема. Таа тема е стара, уже колку што е стара и емиграцијата на Македонија таму во Канада. Од разлог што нормално младите се секогаш се наследниците на тоа што старите замислиле, што работат и што сакат да остварат. Меѓутоа проблемот е, по моје мислење, во основа во тоа што младите во текот на дено и се поголемиот дел од денот се
angažirani za svoje lični potrebi, odnosno rabota, da li rabotat po svojoj firmi ili po neki drugi firmi, za drugi kompaniji, tako natamo, rabotat tamo kje što mu je izvorot na život, izvorot na egzistenciju. I najgolemi obroj od mladi se vrzani tamo. Počeli pomalku i nije ko vrtne pomladi, nije tako ne vrtne dovoljno aktivni vo niti jedna organizacija, niti vo Objedinjeni Makedonci, niti vo crkovni opštini, niti vo neki drugi združenja kako celosti i gradski društva. I to je razlog zašto nema mnogo aktivnost na mladi. Mladi ima. Biti da mladite imat svoj pad. Понекогаш идат. Мината за недела беше пикникот, македонскиот пикник на овинетни македонци во Торонто. Имаше огромен број на луѓе, на млади. Покри и постарите што беа там. Меѓутоа идат тие вака на некои и посебни случаи, доаѓа. И во црковните до општини и на некои други дешавања. Меѓутоа да... Тоа е убаво, ке се дружат. Ке се женат, ке се мажат меѓу себе, па ке треба и от тука, веќе светот е мал. Не се толку скапи авионските билети, може и вие да помогнете да организирате млади от тука, да ве посетуваат таму, па да се дружат, от таму да ги носите тука, да организирате школи за учење на македонски јазик. Тоа е добра идеја. И... Треба да размислуваме да работиме во тој правец Бујдина. Дали имате пари за тоа? Еве, споменавте, односно спомена Стојковски, Ставрос, Битов, Павловски, имаме таму познати хокеари, Јовановски, Ед, како се викаше, или Еди Јовановски, да. Доми имаме со албанец од Македонија, потекло од Преспа, мислам дека е Станко сега имаме, или Станков, како се вика, познат хокеар. Да. Па можете, што вели Стојковски, вие од нашите таму хокеарска репрезентација македонска да направите? Сигурно дека можеме. Истиот случај е и со србите, и со хрватите, сите имаме голем број на спортисти во канадските репрезентации, канадските клубови, меѓутоа работат и играте не се трудат за постигнување резултати на канадските характеристики, не на македонските, не на балканските, не на српските, не на хрватските, не на црногорските, него за канадските. Да, меѓутоа може да популаризира тој спорт, може да помогнат во подобро организирање тука. Затоа ќе зборувам и со Стојковски. Околу парите, кажете ми, колку помагаат, Стојковски рече дека помагаат, еве за вакви некои активности да се направат, вакви проекти, концептот малку да се модернизира, за да се привлечат повеќе младите, и дали канадската држава, тоа е богата држава, држава на благосостојба, има фондови кои што би можеле да ги добивате и вие, да конкурирате таму, за заштита на културно наследство, на идентитетот, на културата, на јазикот. Дали такви фондови постојат, кои што може да ги користите за да ги остварите вашите активности? Дали помага канадската држава? Да, помага канадската држава. Има фондови за такви цели. Само треба да се побара адекватно и да има тим кој што ќе се представи, луѓе кои што ќе бидат представени како такви, односно дека има одредени спортски активности, одредени членови кои што ќе работат. Сега, колку тие ќе бидат заинтересирани да се оствари таа цел, односно да се одбиват средството за таа цел, треба да се види, меѓутоа има. Тоа е точно. Ви имате интересна биографија. Вие сте земјоделски инженер, агроном, така? Точно. Завршени во Нови Сад. Нови Сад е центар на агрономијата на Балканот и пошироко. Дали со тој бизнис се бавевте и во Канада?
Прво, зошто заминавте во Канада и кажете нешто околу тоа што го зборувавме тука и со Стојковски и со Јорданански? Дали со текот на времето се повеќе луѓе може да се случи од Канада, ако не да се вратат за секојаш почесто да доаѓаат, да престојуваат тука, да работат, па да одат во Канада и да се враќаат? Вака Столен, прво јас заврш во Нови Сад агрономија, работев за 13 години во Викта Лагонија, меѓутоа во то време во социализмот платите беа изедначени и немаше можност да се заработи толку што на човеком видно било доволно. Некојаш доволно е минимално, некојаш доволно е тропочва минимална повеготувача. Така од разни околности и духовно незадоволни, најкои беа имаше таму во времето на социализмо, немаше адекватни услови од државата, па и денес може некои проблеми. Со мене ми се чини во секој случај дека во тој правец малку е подобрена ситуацијата. Ете, без одбери како сите од разни услови, меѓутоа главната карактеристика или главниот заеднички имитер на сите нас, емигрантите, е материјалната страна. Така се најдов во Торонто и работев на дезинсекција, дератизација, скоро цело време, во мојот престој таму сум околу 33 години. Тоа е дел од мојата стручност. Јас завршив по конкретна специализација заштита на растенијата. Но таа заштита на растенијата доаѓа баш овој занаед што го работам таму во Торонто, дезинфекција и дератизација. Другиот дел од прашањето што прашавте, дали луѓето се мотивирани да се враќат? Во секој случај, родното место е родно место и секогаш ќе биде такво за тие што заминале барем од 20 години нагоре. Овие луѓе, младите луѓе што заминале на 15 години, 12 години, 7 години, така натаму, тие помладите, тие се како некои растенија кои се презасадени на ново место и тие таму паќат длабок корени и таму екзистират нормално. То се децата наши, внуците наши кои растат таму и тие Канада ја осетја точно како своја домовина и немат многу желба за да се враќат оде назад. Така да дојдат, прошат да видат, меѓутоа не е да, како нашата желба ние постарите, ние желбата ние да се вратиме овде, затоа што ние тука сме порастани, порастени и тука ги познаваме нашите родни ни пријатели. И ова е нашата домовина и ова татковина ние ја сакаме. Јас лично знам неколку луѓе што се вратиле од Канада. Еден би го спомнал господинот Сотир Ландерски од Царедвор, Ресенско. Тој имаше добар бизнес, имаше ресторан под име Македонска куќа на Данфорд Авенија во Торонто. Беше многу успешен. Меѓутоа реши да се врати назад, затворе се и сега денес живе во Царедвор. Пред 2-3 години јас лично донесам тука еден постар брачен пар, тој е господинот Трајан Јанковски и сопругата негоја Аца Јанковска. И тие имаа желба да се вратат тука во Македонија, овде да продолжат живот, бидејќи беа инженери. Јас им поможив, дојдов се тука заедно и денес Трајан се уште живе одека, на жалост сопругата починала меѓувреме. Меѓутоа, има такви луѓе кои имаат желба, има уште доста такви луѓе, јас сам наведов два примери, меѓутоа има многу такви примери кои сака да се вратат. Меѓутоа и државата Македонија треба да обезбеди одредени услови, поготово ако сака да привлече млади луѓе. Треба да има некаква програма во која што ќе бидат пристапени младите. И таа програма може треба да се промовира таму. За младите луѓе тоа да го видат, да видат што може да добијат за да се вратат овде. Како треба да бидат мотивирани за да се вратат во својата првата година во Македонија.
Kakva je vaša komunikacija sa državama, državnim organima, imamo agencije za iseljeništvo, za dijasporata, ministerstva, za nadvorište rabot i drugi ministerstva sa koje što može da komunicirate, doagija tamo po poseti, da li komunicirate, kako ve prifakja? Pa, ja bi sakal da vidi komunikacija ta mnogo podobno kako še je, ali ne je skroz zamranama. Во програмите на председателката Гордана Сидановска, в програмата на премиерот Мицкоски, е постојано промовираја дека ќе се работат со дијаспора. И тоа со нас, да се, ние немаме некој конкретен контакт. И ако ние се надеваме дека ќе изгледа такви контакти, ќе имаме. И верувам јас дека и се створат такви услови, ќе се работаме многу подобро, отколку што имаме знатне до денес. Проблемот до денес очигледно беше владата на Ковачевски на Зајат, која беше ненародна влада, влада која не работеше за доброто на народот, така да и ние немавме никакви комуникации со нив. Како што тука партиски се поделили, така и вие, не знам зошто, ми се чини нека сте поделени. Не сте единствени. Една, например, организација да ви обединува сите, да ви координира, барем заради некои стратешки работи. Зборувам за сите наши ни светот. Се појавуваат нови организации, едни со други, не се трпат, се шиканираат. Зошто е тоа така? Зошто македонците се разединети и во странство. Македонските организации, еве, по-конкретен да бидам. Столе, на жалост, поделеността на македонското кио и македонското мислење во странство е значено и сте поделени. Поделеност има много различни. Предпо интересите ни карти е поделености. После тоа имаме разни политички, духовни поделености и така натаму. И луѓето може би и различно ги сваѓат политиките. Имавме ние одреден број на луѓе што беа близки до политиките на Ковачевски и Заев. Меѓутоа, мнозинството, то не го прифаќаше. Значи, се пресликува тоа тука и таму, а и некои други причини, кои што велите, духовни, може би се и материјални. Вие сте родина со Игор Друловски, оперскиот пејач. Еве, тоа добро е да го знае и Даво Јордановски. Кажете ми само, кратко, кој е вашиот концепт за мандатот како прв човек на Обединети Македонци, што треба да направите за да бидете поактивни, за да оставите посилен печат, да бидете поуспешен од вашиот предходник? Во основа, ние, Обединети Македонци, правилото дека ние не сме политичка организација, но подржуваме и подржуваме се што е прогресивно во Републиката Македонија, ќе продолжиме во истиот правец и ќе соработваме со сите еминентни фактори кои и мислат доброто на нашата татковина. Се што е прогресивно, се ќе биде прифатливо и ќе работиме во тој правец. И нормално работиме исто така во Канада, да јачиме духот и патриотизмо на нашите граѓани таму, во Канада. И како што спомнав, ќе се работуваме со сите фактори кои сакат да се работуваат со нас. Христо Друловски, председател на Обединети Македонци, благодарам за разговорот. И се надевам дека наскоро ќе се видиме
Иво, живо. Благодарам што ме поканавте столе. Посакувам се најдобро и сигурно дека ќе имаме прилика да се видиме во живо и да смениме трупот и мислење. Благодарам. Имаме слушател. Добар ден, повелете. Ало. Тамано стана уште десетина минути. Ало, ве слушам, повелете. 032-397-707-3977-727, локал 104. Рега, дали го имаме уште слушателот или се исклучил во текот на разговорот со Дурловски? Ало? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Е, столе, баш сега убаво што ме исклучивте, баш ја во последниот... Е, конкретно прашање одма. Дали некој сте размислувале да заминете во странство некаде? Е, во Канада. Или вие работевте во МВР, во полиција, полицајците добро живеели и не размислувале за, па не, за заминување во страст. Па видите, работените во МВР никогаш немали солидни плати или биле економски добро студирани и секогаш имале повод и причина да напуштат, како сега што никој не сака да обелодени дека овие генерации сега имаат масовно поднесување на молби за да го напуштат МВР и покрај тоа што некој мисли дека платите се високи. Значи од може бидете вака само трплив малку, трпелив. Кажи повеќе. Трпливски полицајците се добро платени, како се почитувани се во Канада? Каков односот на државата? Па во Канада, на, тоа е точно. Почитувани се полицајците, имаат добри плати. Како па скоро и како некои професори. Аха. Така да не верувам од Канада да бегаат некои во друга држава, но за жал веќе кај нас. Или да напушта служба. Или да напушта служба, да. Некој напуштава поради опасността, бидејќи... Ере, драг слушателу, значи Канада, полиција на повисоко, на доста повисоко ниво. Ама и кај нас сега платите не им се толку... Заплатите, не знам тоа, ама знам дека во пензија полицајец која ги излезе, може би взема поголема пензија отколку што земал плата. Па видете, тоа е точно затоа што под 99-та година од тогаш кога владата на Љупчо Ѓоргиевски кога започна да се применува првпат колективниот договор, беше до тогаш не беше предвидено плаќање на оние дополнителни активности во МВР како што се прековремени ноќна празник и се останато. Зашто се уште до тога се дереше на социјалистичкиот систем, вие имате 20% на овластување и тука некои мислева дека тука ви опатено све. Меѓутоа, кога почна да навлегуваат нови практики, да кажеме и ние, кога почна да презентираме работи, пазете, а до тогаш не бе изедначени со сите работници во државата, како, нели она, остана повластеното одење во пензија со по 10 години пред време, а не изедначија со пензијскиот закон, со просекот за целокупниот работен стаж. И таа борба, например, тогаш што се водеше, преку синдикатот, успеавме да го вратиме она старото, а тоа е дека не можете вие некога да го терате 10 години пред време у пензија, а да му рачунате стаж 40 години. Кога презентираме дека на Запад истото, да кажеме, почне да се плаќа, секој ангажман на прибадниците се плаќаат, и од како ете се најде тогаш со работка со таа влада, да речем, тогаш, таа преродба се случи тогаш. Ја не можам да кажам лошо за таа влада, бар што се однесе во врска со вработените во МВР и со тие министри, што тогаш беа и Павле, и Доста, и Љубе Бошковски. Едноставно ја сватија реалност и почна да функционира тоа. Ја мислам дека оскочен даска за покрај за дете, за тие високи пензии што сега наводно ги имаме, е баш тоа, што се плаќа ангажманот. Работата се плаќа. Меѓутоа, за сегашните генерации кои стартуваат, да кажеме се, на ниска основица, тоа не е примамливо затоа што немаат време да чекаат 30 години. Ние речеме тогаш бевме на раскрсница. Си работел 15, 20 години, 17 години и ти било страв да пресечеш, да напуштиш, ке речеш се отиде по вода, а не знаеш и нината што те чека. Меѓутоа ја не бев во тој тип на луѓе што ете имав роднини во странство, да речеме, па би можеле да те повлечат за да се ситуираш. А и немав и желба да ти кажам право едноставно да го напуштам овој живот. Та е, речем ме сега гледам и по децава мои, а си исто ги убедувам да не бидат од таја гледна точка материалното да ги води. Дека секогаш да мисля дека таму се парите, дека и таму за да земете пари треба да работите како и овдека,
Ако сакате да работите и овде има сега пари, ама треба да работите како таму што работите. А таму се работи, дали ме разбираш? И да. Греота се, и сега, тоа то е, секој си има своје сваќење, зошто и како, речем. Ја не сум ја гледал својата идина во странство, се посветил дека животот мој треба да се биде тука, каде што се гробовите на моите родители. Меѓу време, ете се случи уште некои други работи, што уште повише ми е да цврсти желбата да се останам тука. Годините ме, не ме газеа, меѓуто едностано може, ама не сакав. Едностано не сакав да го сменам животот. Добро, имате ли прашање конкретно за Стојковски Зелдарас? Сега го слушам предходникот што се јави од Канада, рече ненародна влада. Па би сакала, не знам дали е на линија или е и вашиот гостин да ми објасни, врзошува на што тоа нашето изселеништво, а за разлика од ги гледам и Србите, пошто ја ги следам и социјалните мрежи и телевизиите други, они не се мешаат во внатрешната политика на државата. Дали ме разбирате? За нив е Србија, Србија, без разлика кој да ја води. Дали ја води Вучиш, дали ја води Ловој, за нив е Србија. Ја кога ги гледам и тие клипови што се по изселениците во Австралија, они никогаш не го нападнале Слободан Милошевич, пазете, неговата политика, неговата влада. Едностано за нив Срб, Србството е Србство. А, дали било која влада, тоа е Србска влада и ја прифаќа. Не се ги кораќите, ако е СДСВ, нечи на предавници, ако е ВМРО, они се патриоти. Сега го слушам господинот од Канада, народна, ненародна влада или ова и ова. Врзоста на кои параметри он одредува која влада е народна или ненародна, кога не живее тука. Тоа ме, знаете, малце ми изиритира да настано влегување во внатрешната политика на државата и едностано, тоа е оно што викаме ние што патиме, ете, двојството. Зашто се делиме? Пазете, истото тоа се случи со хрватите. И хрватите не се мешаат кој ми ја води владата во Загреб, се останато. Ама ете, ние гледате, ние зазиеме страна. Дали владата била народна или владата била ненародна? Мислам дека тоа треба да го остават. Што знам? Ете, тоа е она причината за поделбата. Иначе, што се однесе за музиката и примената. Дали некога Шевер Чумер, јас како човек што ги следи и тие работи, прашањето кај нас у музиката овдека е затоа што одредена групација сака да владе и не се дозволува некои новитети да влезат. Ева, речеме, пазете, кога едни босански оркестри можат да преработат песни од тоше во хармонска верзија, за да бидат прифатливи за увото, ние ги преработуваме оние старине песни и со тоа ја убиваме песната, она изворната, што луѓето ја знаат и што ја прифатиле. Земе, кога го кажувам ова, знаете, сега ние ги водиме некои песни, речеме, не ми смета мене тоа што ќе пеат Ѓурѓо, меѓутоа тоа се, ја излези Ѓурѓо, меѓутоа тоа се песни за укафана, не се за секде, кога ти кажам право. А никој не го форсира Славе и она неговата песна ќе ти дојдам, која сите на Балканот ја прифатија, па дори и Србите, пазете. И у Србија е хит. Така да, значи, ние не можеме да... Ке ти дојдам, како? Она, ќе ти дојдам на вечер, али како вече од овега, од Кичевчането. Тоа пее. А Воја не Славе, Воја. Не на Воја, ке да од внук му на Воја, но и... Како се вика? Спасен. А земете, пазете, Босанците ја преработиле, пазете, Босанците ја преработиле онаа песната од Тоше Среша, во тамбурашки, да не кажам, манири. Аха. Ние тоа не го правиме. И затоа мислам дека кај нас музиката не допира до народот, затоа што не можете да ја слушате. Па еве, Јордарот си го слушна, Милица на многу интересен начин. Па Милица да, има многу обработки, фолтин би сам... Пазете, тоа е клубска, тоа, пазете, тоа е клубска музика. Столе, тоа е клубска музика, меѓутоа не е у кафана. Нашиве денеска малце поише... Па сега го тенеш да врзо у кафана да прави музика. Ке направи и така нешто. Па пазете, српската музика претежно се протежина покава у кафаната. Она од таму почина... А зато е масовна. Од свадбите. Од свадбите и од кафаните, она стартува, па после се ја прифаќа... Да. Добро, благодарам, немаме многу време. Имаме уште толку, 7-8 минути, 10. Благодарам, поздрав. Хајде се, веќе слушалките оставите ги. Ало? А, имам уште еден слушател. Ало, ајде повелете, Битола. Добар ден, поздрав од Битола. И Селенички, Печалбарски град, ајде. Како било, прво да му кажа. Порано од Битола, доаѓа се собиравте на лето да се женат, да се мажат, сега се собирате. Има секакви, има и битолско културно лето. Нек ми беше Исмел Лимановски со Тони, овај, заедно и Вера Милошевска. Тоа беше урне... Клари, да, урне беше во Битола пред офицерски. Значи, она што е... Тамор свирал тамо се. Да.
ono što je kvalitetno, ono što... Nego gleda nikoj klavijaturista. Pozadi se. Ono što je kvalitetno i što mu lesno ulegva na narodov uši, to je posveteno i plateno i tuka da ne se zanesem. Ja se složim sa drugačije to policajac, deka mnogo prepevi se, brat. Bilo dugme počne da padjat, utko počne site da gi prepevat site bosanski pesmi. Ja si zato i Lepi Sovo i Goran Stefanovski kako fi da je, vorej se site, Vlatko Stefanovski si izvinom, od koji prepeja site makedonski pesni, da, to je majster na gitarata, sve, međutom ništa novo, treba da mu serviraš na narodu, novo i novo. Nije sakame da komponiramo jedna pesma što će biti veće nervi evergreen. Abe ne odi tako, gledaš Srbite kako prat. Da tempirat nešto, neka traje 2-3 nedelji, posle izmisluvat novo. Inače ne se složam deka samo nije gi polnime tuka srpskite ili hrvatskite koncerti. Ima i naši vredni dobri majstori na zanajeta, što je polnati Belgradska arena, da ne se zalažvame. To tuka ne se složam. Tako, ako gledame i Hrvatite, sigurno mnogo lutike se. Pa i Hrvatska. Ima ta arena 4-5 pati, koliko neko milioni evra zema. Pa zema. Kako se lika ta jedna pejačka? Zema, da se kvalitetni. Zemba Grašo, zemba ova Daniela, zemba Jelena Rodi. Ne, oni ne može toliko da napolna. To je narodna muzika, folk. Ej, go zaborav i fimetom. Stara, Brena li beše, kako? Da, lepa Brena stara. Kako se lika? Ovo ne je važno. Ama naravno, to što mu vlikva v uvo nije, nemojme evo svega ko slušam. Gostinat prepevano Milice. Ama zašto prepevi? Da mu vlezela bolesna na drugite v uši. Kako se, znači, preработката bolesna da vlezela v uši. Nije se, tuka se tije probleme. Ako treba trojce jednak ima na toj koncert, a moj zajgo original. Međuta, evo maca okolova i seleništvoto. Drugarčite policajce, suri, zašto ova rabo, zašto ova vlada... Aleksandar Prijevik, savi tek taj. Aleksandar, beše i vo Bitola, vo Felicije, pa to beše blokiran, beše celio grad od koli, od luđe, od svite raoti. Znači, to ne je slučajno, niko je sosila negitera luđa to da plata toliko skapi karti. Ko je napravili to na Srbite, na stepenna industrija, kako ne razbira mi nije. Mi se ograničavamo na to, da ni daj državata pari, da me kovi Srbite, da ne ide... Da, produkcijski, komercijalno, da, menadžerski, to ste imali pravo, da. Kako dobro, imate li ušte nešto da kažete, nemam vremena. Ne drugačije da zašto blike iseljeništvo to, ova vlada je nenarodna. Zato što svi te luči raboti mi drugačije mu se slučaja sa ova vlada. Počnuvati od kražbite su za stara zaštera, pa sa štedilnicite, pa su stečajte, pa zatvoreni fabrike, evo ovaj gostino, svega neka mi kaži, zašto zamino Zik Pelagonija. Zato što mu uništite se, zato što napravite 250.000 narod po ulici. Zato što gi napravite narodot vojna raka apčina da pijat od takvata ta vlada i takvata ta politika. Inače za iseljenicite, imam koliko je to sve individualno. Imam drugar vas, trebaš već cijela godina tamo. Ova cel život tamo. I sad to ovako već, životna želba ne jedan Slovenec i da dođi vo Austrija. A od Austrija, životna želba da dođi vo Germanija. A reko vo Germanija su kajadi. Nego životna želba mu je da dođi vo Australija, zamisli svega. Međutom, tamo nikada ne plaći državata i zelenistite da se vratili. Ali kaj što mu je ubo, tamo neka si žive. Ama nije da smo i klajali Bugarijte v Ustavu, za da smo vlezeli v Unijata da zemamo ovde golemi plati. Golemite plati kaj nas koliko će bira, 2000 evra? Pa po Germaniji i NATO stalno će bira 5000-6000. Znači, svi koji što sakaju da se prodaju diplomata po skopu, pak je za mi. Mi je sakame vojna široka država da živeme, ama svi te doma koji će se soverime, sve kor svekarva, svi te srnati na trose do jedno daljinsko, tuke svi te razvijeme. Koji mu brani novi denešnjite da se vratat? Nikoj, međutom, i denešnjite naši zelenici imaš jedan kup novi brakoj, mešani brakoj. Zašto bi došao ako mu je tamo ubao? Međutom, ima tuke drug rank. I žalime što zaminale našite vo stranstvu. Međutom, ako je sin ti dobar futbaler pa igra za Barcelona ili je prven profesor pa predava na Sorbona ili Karo, to što se fali što onoga, nema da go žališ teka zaminal. Znači, lična ta želba, vi kako oprašavate policajcu, da li imal želba? Nema. I ja ne sam imal, ni decata moj. Mojte deca neće ni u Skopje da rabotat, iako ima ja ponuda. Znači, što dobivam ja sa to ako deteto moje raboti vo Skopje? Ja s drugarmi koji će go ispratam za Vijena, nije ušte ne sme vratiti ni dobito, to je već je vo Vijena. Znači, poblisko mu je...
се исклучи. Мислам дека доволно беше. Благодарам. Ајде да. Да, благодарам за јавувањето. Ајде полека да завршуваме. Имате ли коментар за ова што е? Па еве последниот јавувач одговори во смисла на претходниот јавувач, зашто не? Зашто народна, ненародна власт? Да не се беше во политика, тоа беше. Тоа ненародна власт беше во националните интереси, каде што све се смени, нели уставот, знаете на каков начин се смени името и тоа беше проблемот. Потоа е па и приватизацијата, која беше криминогена приватизација, почна со СДСМ. ВМРО, после го ги проложи тие работи, пак на нисен начин. Меѓутоа, тоа се работи кои вас треба најповеќе да ви сметаат, борбата против корупцијата, да се рачити корупцијата, да биде добро за вас, за нас ќе биде сто пати по-добро. Не, сакаш да каже, го разбираме, многу добро поентата. Тоа е, инако... Сакаш сигурно и да ја праша, зошто, ако корупцијата ви е толку битна, не бевте толку ригидни и бевте критични, покритични кон владата на Груевски, кога во својот залез раздисуваше, кога беше Мијалков. Тоеш, а, да, критикувавме, ни критикувавме. Како вените, македонци, ни критикувавме, да. Критикувавте? Да. Тоа сакаше да кажеш. Потоа, однос се спомна за дека србите не критикувале, Вучич бил добар за сите. Тоа не е точно. Ние сме таму, така да ги знаеме. Ти критикуваат. Вучич нема многу голема подршка меѓу тие Срби што живеат во Канада. Него сака да бучи во Канада. Така да секој си го гледа своето мнение во однос на национални интереси. Да, не, ова цезура нема шанси на... Во најголема разлика, дури евреите во Канада, например, во Америка, имаат критики за Израел. И за сегашното, за војната, за Нетанјаху. Да. А тоа е демократија, зашто? Тоа е тоа. Јазикот. Како стоиме со јазикот? Пак ќе се вратам на фанариотството. Изговор е дека еве младите генерации... Имаме ли школи таму? Имаме ли можност? Имаме училишта, кога јас учев македонски јазик, душа, јас веќе бев 15 години кога заминав, немаше потребно, брат беше 9 години, одеше на училиште и ќе ги видите старите слики од тогаш, стотици деца, со 5, 6, 7, 8 учители беа во Свети Климен црквата, недолно македонско училиште. Денеска се, ба нема да претерам, а кажам 7 деца. Од тие 7 деца се 5 на... За Торонто зборуваат? За Торонто. 5 деца се на свештениците. И са нивниот изговор е, младите не го знаеле македонскиот јазик, имаме многу мешани бракови, и затоа да не го употребуваме македонскиот јазик, доку употребуваме англискиот јазик. Ако го потребуваме англискиот јазик, значи изумира македонскиот јазик. Деца наши го знаат англискиот јазик во училиште. Кога ќе дојат во црква или во наши активности, би требало да го слушаат и изучуваат македонскиот јазик. Кога групата македонка игра оро, е баш токмено моја девојче, што ми е мене гимнастичарка, дедо ја однесе да игра оро во македонка, таа не сакала. Зошто? Па вели сите треба зборуваат англиски. На училиште треба зборуваат англиски и тамо англиски. Тамо треба да зборуваат македонски. Така се учи македонски. Сите ги имаат. Проблемот сите ги имаат. Проблемот таков, но во таква средина сме. Е сега зависи до секој од нас како ќе се избориме и колку ќе се избориме да го сочуваме македонскиот јазик. Уште ова за крај. Не сте многу заинтересирани за гласање или па нема добри услови за тоа, многу далеко треба да се патува, не е добро организирана државата. Не покажавте некој интерес, многу минимален за гласањето сега на овие парламентарни избори. И за пописот, голема дука. Авансите беа организирани, нашите, везбунија и црквата и некои партии. Во однос еве на вториот дел, околу пописот. Во пописот и во Канада и тука е резидентно население. Јас сум попишен во Канада, и таму живеам. Не. Таму плаќам. И така треба да биде, тој е устав. Меѓутоа, зборувам за поголем интерес на нашите кои што се таму за да покажеме колку сме, што сме, за каде сме. Па таму се покажани ние. И сме покажани во канадскиот попис. Во канадскиот попис има прашање кој е мајчиниот јазик кој се користи во семејството. И според тоа ние знаеме таа бројка. Меѓутоа, во однос на пописот е малку подрукше, затоа што, на вистина, не може да очекувате некој кој живе во Ванкувер
да дојде во Торонто, значи треба да лета 5 часа. Како да доаѓа во Европа? Да дојде за да се запише да, на избор, па да се оди назад, па после повторно да дојде, да гласа. И тоа си сите градови. Тоа е континент како, од Канада до Европа, исто од еден крај на Канада до друг на Канада. А им велиме дека има начин тоа да се реши преку интернет. Секој од дома со некоја шифра да си добие и да може да си гласа. Но тоа не го дозволува за некоја причина. Што беше за попишот, така беше и за... И за попишот имаме ние многу примери каде што луѓи кои се починати, успеавме да ги попишеме пробно, да видиме да докажеме дека не им работи системот. Аха, за да... Токму, сигурно го знаеш Ицо Најдовски Перин од Австралија, тој и неговата мајка ја попиша, која почина минатата година. И системот тоа го прифати. Тоа изразува сомнеш за... Тоа е сомнешот. Затоа ние не треба да се попишуваме во Македонија, која ќе живееме во странство. И меѓународно, тоа не е прифатено. Штом сте повеќе една година во странство, вие треба таму да се попишите. Нашите порези таму се платјаат, училишта се градат според бројот што ние таму живееме, а не тука. Так. Може да вие во едно село се прикажете... Канада, како стоиме со бројката? Малку ми е градова бројките. Да, бројките, бројките официално оди... Таму се оди... попишува од која држава доаѓаш? Или тоа веќе го не, нема? Не, тоа го нема. Веќе сега кој е мајчиниот јазик? Мисля да јазик се зборува во семејство? Да, беше околу 46.000 народ кои рекоа дека македонскиот јазик го зборуваат. Сега, од тие македонци кои живеат таму, голем дел не го знаат македонскиот јазик и не пријавили дека зборуваат македонски јазик дома, што е нормално. Јас мислам, по-реално е, околу, може би, 130 до 150.000 македонци, по потекло, зборувам од етничка Македонија. Јако мнозинството се од егејскиот дел на Македонија, посебно по старата генерација, од тој дел на Македонија си селувале, додека сега поите си селуваат од Република Македонија, да. Така да, вкупно бројот не би ме изненадило ако биде околу 150.000 македонци. Јас ви благодарам, Стојковски, за разговорот, те завршиме со... Јордановски? Јордановски? Стојковски, извинете, вие неколку пати си имате враќено и пак се имате враќено. Доаѓено во Македонија со решеност да останете тука и пак се разочарувате, пак се враќате. Не, под разочарување. Последно тука сте студирале? Тука таму заврши средно, тука студирав, таму заврши, до заврши. Гимнастика и тука сте биле во клубот во Вардар, во Партизан клубот. И Партизан, да. По гимнастика, да. Сте дошле со ние тука и да работите, сте работеле, па пак сте забирале, пак сте се враќале. Па тоа беше све од економски причини. Меѓуто, постраното ми беше враќање, кога на моите деца, кога ја помали, сино беше второ, прво одделение, ќерката често одделение, јас им зборував на македонски дома, ти ми одговара на англиски јазик. И да го решам тој проблем, решив да ги донесам една година, една учебна година, да учат во Македонија. Така да сино, второто одделение го учеше во Скопје, ќерката пет одделение, научија и да читаат и да пишуваат, да зборуваат македонски, така да сега, кога им зборуваат на македонски, тие ми одговарат на македонски. Кога им пуштам порака на македонска кирилица, ми одговарат на македонска кирилица. Тоа беше враќањето. Јордановски, кај вас како е? Вашите деца и они се врати, они не сакаат. Тука се, да, сега неке да идат на таму. Кико сега, син ми е заврши. Таму се родени? Таму се родени двајцата, да, и Кристијан и Лина. Ти благодарам. Кико е сега Бруцош, оваа година оди на Нијагара да студира. А, таму ќе се... Таму ќе оди да студира. Ама, да. Ама некако не му сиде. Е, баш вчера зборевме, кај да е сега треба за две недели да се спакува и да фаќа патот. Ама вика тато, па не, баш и не ми сиде, супер е тука. Тука Скопје го знае по-добро од мене. Со моторчето под газ. Уздужи попреко сите со качиња ги научи. Поедно и три имаш речено, канадската публика е воздржана, тој за канагарите важи, како американците се побурни со реакцијите, ама како нашата публика нема никаде. Па, по-топла е нашата, по-искрени се некако. По-прифатливо е, не дека се, ајде и наше е, па, ама е по-флексибилна.
Ете, тоа може би вистински збор. Кај канаѓаните што годи да направиш, ќе добиеш, а, good job, nice, све е nice. И да не чуи, да чуи, па да, има тоа, колку убав денот, свегаш. Хема nice day и толку. А, американците се експлозивни у смисъл на, ако е добро, ќе рипнат, е, браво, ке ти вика, ако нешто не чини, може и у да добиеш и некоја флаша да летне. А кај нас е поедуцирана, да не речем, публика која ше научена да слуша се. Се. Тука сме ние и географски сме на некоја... Крестосница. Крестосница, кај што и исток, и запад, и север, се се крши тука. И музички ние нас не ни пречи усред песна чочек да се стане, да се заигра и вако тако. А овие сакаат да ги... Група сортираш музикиве, ова фиока е фанкот, не се меша со ова, не се... Кај нас е некако тоа турлитава. И ујадењето. И на кој предаваше таму на... Да, на 15-тина години предав на еден коледж, кој што е сестрински, братски, како да кажам, со Беркли, College of Music. Ја предавав првин само клавиатура, од 2009 година, а подоцна едно време и 9 предмета предава. 9 предмета? Оркестрација, аранжирање, композиција, музичка теорија и така натака, и така натака. Што се, кој се плановите за понатаму? Дали правиш музика, меѓу тоа, дали си размислувал некој бенд, еве, како Брегович таков, кој што ќе кокетира, ќе прави еклектички пристапи, ке да го извезува, тоа ќе го пласира да, бе, на секаде. Мислам дека е Илич, Сања Илич има исто Балканика, како се викаше. Да. Добро, Чајковски има некои да такви. Па тоа е тоа што вика преска слушател, што рече, зашто Милице сега? Па народна песна е, мојата идеја е за нашата народна... А што е Мори Канте, или како се вика од Африка? Тоа беше тренд, така се уште е веројатно. Се уште, да. Па сите си ја промовираат, етникумот си го промовира кај што иде. Знаеш, јас добив таков на почеток на Пол Саймон направи... Пол Саймон с африканците... Грейсленд му беше... Да. Така е, Грейсленд, точно. И сите си влечат, нормално е да влечеш ти корење од кај шо инспирација од кај шо доаѓаш. Јас кога ти... А што ново ќе понуди новата музика, оваа модерната? Сека биде рециклажа, со вешки интелигенција само ќе рециклира. Така е, врти у круг, нели? Па ништо ново од 2000-та наваму неаме. 60-ти, 70-ти, па секоја декади носи нов стил. И со изум на секој нов инструмент, акустична гитара, електрична гитара, па пијано, тоа па електрик пијано, сега е погласно, па синтесајзер, па компјутерите, па секој еден изум носеше нов стил на музика. Од изумот на компјутерите до ден денеси... Па стои, да, стои и рециклира, врти у круг. Затоа и сите се навраќаат пак на ова, етново, чекај, да буричкаме назад, па може би ке родиме некоја идеја, па сега веќе се меша. Е, слушателот рече у Битола Исмел Лумановски, да, беше да гостин. Па тоа, јас свирев на тој концерт, заедно со Оливер Јосифовски, Алек Секуловски на тапани и Филип Динев на гитара. И Вера Љубојна ни беше исто гостин. Ага. Проектот се вика Colors of Macedonia. Боите на Македонија, ние сме екипава се споена, и боите на Македонија со гости како Исмаил, како се да не ги издавам другите светски наши амбасадори кои што ги ни бидат специјални гости, ќе патуваме низ светот. Воедно и во Канада ќе доеме, и во Америка, збориме се. А се ова многу е, првото крштевање ни беше во Битола пред недела дена, феноменално помина. И ние буквално истото го правиме као Јасо Вода, као Љубојна, Оли шо прави со Љубојна, као Кирил Джајковски шо ги спомна. Сите ние буричкаме по минатово музичко, за да најдеме нова инспирација, но ново некако да се спакува, за да се роди некоја нова, нели, форма. С кого ќе успееме, не знам, еве се бориме сите у задниве 2-30 години, тупка, светот тупка уместо музички. Така да не е само до нас и дали сме ние способни или не сме. Тоа е тоа. Па добро. Знаете, Брегович вели вака, ја овие не можам да ги слушам, а треба да го почитуваш секоја време. Како така е. Така е. Може би ние не сме соодветни на времето. Така е, па нели Битлси кога излегле, па родителите биле, ао, што е овие со коси, гласни се. Тоа е изгледна класика. А па еве ги, така е. За кој знае, Нината ке каже. Околу идолите ти споменуваш
Вангелис, споменуваш доста други, може би Майк Олдфилд, иако тој е повеќе гитарист, ама и перкусионист, да е. Да. Како да не се, као инспирација, као извор на нов звук, сите тие, ја од секој сум бил љубопитен кон технологијата и во однос на музиката, како да се спојат двете, што нешто ново да направиш, што не е направено, малку тешко е да измислиш топла вода, а веќе е измислена, ама да видиме некои нови текови, нешто... Еа, тука е Жан Мишел Жаспер. Да. Го немаше на отварањето, може би на затварањето на Олимпијадата, а сето тоа што беше изведено, некој како во негов концерт, во негов стил, па неговите концерти тие се. Французин, да, естета, мегаломан како отварањето беше. Не знаеш што попрво да гледаш, така се се случува. Французите впрочем и културно се такви се вријат. Ние поише време па на балконов од нив, така да. Ама не сме толку како немаме толку јавност, и... се помогни. За жал дојде на степенот, мада ја не се слагам со тоа. И новиве клинци не се баш така. Меѓутоа има една тиха вода у мојава генерација. Носам, ја имам знаме на мојот мотор кој го возам. Ага. Имам македонско знаме, ова државното што ни е. Ага. И еден ми вика, добро, не ти е срам? Од шо да ми е срам? Па знаме во. Зашто да се срамам? Јас сум тој кој што сум, од тамо сум. Немам срам ја од кај што сум. Да кажам, сакаш? Така, а и новиве клинци го немаат тоа исто. Немаат срам. Зашто се срамам, бе? Веројатно промените у задниве 30 години што ни се случи и на државно ниво, пред се, затварање, отварање, можеш, не можеш, не смеш да идеш, сакаш да видиш, да купиш, не си бил во можност, така? Ни направиле генерацијски за онака да се чувствуваш. Така. Така меѓутоа клинци веќе немаат. Светот има отворен со технологија, немаат комплекс. Добро ден, Дановски, драги Стојковски, благодарам за гостувањето. Завршуваме со Јовка. Може. Кумановка. Ова е обработка на Јовка Кумановка. Да, ако може се познае. Бајаги има една песна, вика, види шта сам ти уради од песме мама. А, Бајаги, да. Така да, ја некако со моите преработки така испаѓа, вака ме гледаат. Абе, познато ми е, ама не знам што е. Така да и темава е скриена малце, ама се препознава. Благодарам уште еднаш. Пријатно да слушање. Стадион заврши. Фала. Шут гол. Стадион. Емисија за вашата вистина.
Емисијата «Стадион» можете да ја гледате и на телевизиите. ВИС во недела од 17.30, ТВ КТВ во недела од 16 часов, ТВМ понеделник 13 часов, ТВ Плюс во недела во 11, ТВ Протел во понеделник во 15, Канал 8 во недела од 11.40 и Глоби во сабота од 19.30. Гледайте «Стадион».